Денот и ноќта, сонцето и дождот, рајот и пеколот, се создаде по калибиот пат маршот на евреите. Чекор по чекор се забеа стапки по улицата на судбината, која тивко им ги бележеше трагите по пожолтените лица. А некаде длабоко, во поривите на нивниот исколван крвоток, тлееше надеж и желба за малечко парче сон, за сува корка топлина. Вербата е посилна од смртта. Во логорите на стравот, изгубени соништа, разгневени мечти се скриле под лапките на човековото сетило. Капка црвено сонце, дали некогаш ќе ги огрее мигот на вечноста? Дали ќе ги заобиколи по вообичаената прошетка по човековите илузии? И кога неслучајно ќе погледна во тешката внатрешност на сегашноста, во мислите се уште ме вознемирува страшниот марш на евреите.